Почитувани слушатели, денес разговорот ќе водиме со познатиот политички аналитичар и еден од, можам да кажам, најискусните дипломати на Република Македонија, господинот Ристо Никовски. Поводот за нашиот разговор е посетата на Рикер од Соединените Американски држави, кој еве уште еднаш се покажа дека мисионери доаѓаат во Република Македонија не само од Европа, туку и од прекоокеанските држави и од влијателната Америка или Соединените Американски држави. Господине Никовски, добро утро. Добро утро. Поздрав за сите наши слушатели во Австралија. Па еве, јас ве побарав вас како еден од добрите познавачи во Република Македонија и околу преговорите на името на Република Македонија. Како што времето изминува, се повеќе притисокот се зголемува, после оние незгодни настани минатата година на 24 декември. Од таму, од тој ден наваму, некако се шпекулира дека веќе имало и некаква согласност помеѓу двете политички партии најголемите дека ќе има промена на името Република Македонија, а исто така деновиве, односно вчера прочитав дека и партијата која е во коалиција со ВМРО-ДПМН, ДУИ, незиниот председател Али Ахмети, вика дека за нив е прифатлива Северна Македонија или пак Горна Македонија. Господине Никовски, дали е прифатливо за македонскиот народ Северна Македонија или Горна Македонија, спрема она што го кажа Али Ахмети, а впрочем знаеме дека и опозицијата се ја прифаќаат промена на името. Видите, прво да расчистиме една работа. Преговори околу името нема. Се водат разговори и тоа е според документот Обединените нации кои се донесени при примат на Македонија во Светската организација. Второ, мислам дека неков договор меѓу двете главни македонски партии околу промена на името нема, ниди такво нешто може да има. Трето, изјавите на Али Ахмети не треба да се земаат како нешто важно, бидејќи исто така како и појавувањето на Бугарија во декември минатата година против примот на Македонија во Европската Унија, исто така и појавувањето на албанците и во земјата и пошироко против, односно со идеи за промена на името, не зачудува. Не заборавајте дека Тирана е последната од целиот регион која се уште стои на референцата. Односите меѓу двете земји се под референцата поранешна Југословенска република Македонија и Тирана не го прифаќа нашето уставно име. Тоа покажува дека има калкулации за тоа и сега тие калкулации полека ги отвора Ахмети. И во тој контекст не треба да заборави дека албанците и во земјата и во целиот регион се под директна контрола и јас би рекол под данински управувач на Вашингтон. После се што е случи во 99-та година, после создавањето на нова албанска држава во регионот и со, мислам, со голема одговорност можеме да кажеме дека направење големи шикор во така наречено решавање на албанското национално прашање или со други збори создавање на голема Албанија е со создавањето на Косовската независна држава. Тој проект е скоро или преку 70% завршен. Според тоа имаме една геостратегиска ситуација во регионот кога сите меѓународни фактори главни, водени пред се од Вашингтон, инсистираат на промена на името на Република Македонија. А последното ваше прашање во врска со што значи Северна или Горна Република Македонија, можам да речам дека било каква промена на името, со било каква додавка меѓу Република Македонија, значи крај и на македонска држава, крај и на македонскиот народ. Тоа е апсолутно неприфатливо и сите тврдења, анализи, понаводници и не знам манипулации дека ќе сме го сменали името, а тоа нема да влие на идентитет на народот, се чиста измислица и чиста лага. Према тоа, било каква промена на името,
и крај на македонизмот. Меѓутоа да не забораваме, според оно што до сега знаеме, а тоа дојде главно од Атина, дека последниот предлог на Нимиц е некаква горна република Македонија, е чиста бесмислица. Република не може да биде горна, долна, средна, не знам, некаква друга. Република може да биде демократска, народна, социјалистичка, джамахирија, разбирате. Тоа е неспојуво едно со друго, бесмислено. Исто како речите, јаболката е лева или десна. Јаболка може да биде црвена, зелена, кисело, сладка, разбирате. Така се тоа измислици кои апсолутно значат дека нешто се открие за тоа, а целта е една единствена, да капитулира Македонија и да се прекрсти македонскиот народ. Од оно што до сега е познато во јавноста, знаеме дека своевремено господинот Бранко Црвенковски побара бел лист на хартија да подпиши премиерот Груевски промена на името за влез на Европската Унија. Единствена личност што цврсто стои на ставот да не се променува името, останува уште премиерот Никола Груевски. Дали ќе има сили да издржи, да го издржи притисокот од Европа, Европската Унија, притисокот на соседните држави, ја спомнавте Албанија, тука е Бугарија, Србија исто така преку црквата, а исто така и Грција. Мислам дека тие спекулации дека Бранко подпишувал и давал да се подпише некаква капитулација Македонија не се точни. Факт е дека владата на Чело Согуревски е апсолутно одлучна, решителна и неподготвена за компромис, што значи да го речеме предавство или откажување од самите себе. Меѓутоа, знаете, го спомнавме и Рикер и неговата посета. Не треба да има никакви дилеми дека менеджер на целиот процес за промена на името на Македонија од самиот почеток, од 1991 година, е Вашингтон. Можеме да речеме дека Атина има некоја лиценца на проблемот дека таму беше отворен, меѓутоа носител на целиот концепт е од самиот почеток Вашингтон. Па може да потврдиме со неколку факти. Првиот е дека не може во никој случај Грција да издејствува во Советот за безбедност на Обединетите нации, да се оспори името на Македонија и да не се намете некоја референца. Тоа може да направи само Америка. Второ, ајмо да прескочиме повеќе други етапи. Во Букурешт 2008 година не може Грција или било кој друг да ја промени политиката на Алијансата, нели така, и да постави нов услов. Прво името, потоа членство. И во тој контекст мора да објасниме дека честите повторувања на американската поддршка во наводници на Македонија за членство во евроатлантските интеграции, тоа значи НАТО и ЕУ, е лажна и празна. Затоа што тие кои ќе ја реафирмираат така наречена нивна поддршка не кажуваат под кој услов. А условот нивни и креатор на политиката, прифатена во Букурешт 2008 година, прво името, потоа членство, разбирате, значи неисполнив услов од страна на Македонија. Јас би им се благодарил на таквата поддршка и би ги замолил. Ако и мислите добро на Македонија, ако сакате да ни помогнете, ви се молиме, немојте да не поддржувате по таков услов во НАТО и ЕУ. Напротив, поддржите ли да станеме тоа што сме. Значи, треба да ни биде јасно дека клучот на проблемот е во Вашингтон и ова посета на Рикер на Скопје, која беше ненајавена, али е логична, бидејќи сака да извршат додатен максимален притисок пред Европскиот совет на крајот на овој месец, кој ќе се решава за евентуални почеток на преговори за членство на Македонија во Европската Унија, да истуркаат некакво наше, некакво наша капитулација во основата, да прифатиме нешто што не е прифатливо. Разбирате. Така да треба да ни биде јасно дека во основата носител, креатор, менеджер на процесот е овој Вашингтон. Во однос на позицијата во земјата, наш голем хендикеп е што меѓу двете глави македонски партии не постои еден нормален
диалог кој сега да се даде може да почне со промените на воровото средство за демократскиот сојуз околу клучните средиските прашања на земјата. Меѓутоа тоа забораваме едно што е една работа што е може би клучна во сето тоа. Разликата меѓу двете партии во основата не е голема. И едната и другата се залагаат и се спремни, односно одлучни да не дозволат промена идејата на народот. Впрочем, никаква нормална паметна партија не може да прифати такво нешто, не е така. Меѓутоа, таа нивна почетна позиција дава можности, сериозни можности, се најде да се дојде до еден релативно лесен договор, дека промена на името на државата, значи де факто капитулација и крај на македонштината. Тоа се надевам дека ќе биде можно во период кој доаѓа, бидејќи велам начелно двете партии се на скоро стрична линија. И ако дојде да е таков договор, ако дојде да е на еден консенсус околу таа прашање, нашата позиција на меѓународната сцена исклучително многу ќе порасне, ќе зајакне и ќе биде многу полесно се бориме против сите противници кои сакаат да не прекратат. Зошто се нуди тогаш референдум од премиерот Никола Груевски, евентуално ако се дојде до некаква согласност помеѓу двете страни, тоа значи Република Македонија и Грција? Та нели референдумот е само за граѓаните на Република Македонија? Каде ќе бидат македонците во од Егејскиот дел, од Пиринскиот дел, во Србија, во Албанија, ние иселениците во Австралија, Канада, Америка, па и Европа? А згора на тоа, никој нема мандат да решава во името на изминатите генерации и во името на идните генерации, а особено овие живи деца, млади македонци кои се до 18 години, а немаат право на глас, а се веќе свесни дека се етнички македонци и името на државата е Република Македонија. Видите, најавениот референдум е комплексно прашање, по многу работи контраверзно. Прво, референдумот е највисок демократски чин. Нели така, и тоа не може да се оспори. Второ, вие сте сосема во право, на ова или на овие генерации никој не им дава право да решава за такво суштествено и историско прашање, како што е името на државата, со тоа и идентитетот на народот. Да ја решава во име на своите предци и во име на идните генерации, бројни генерации кои доаѓаат. Меѓутоа, има и веројатно знаете дека неодамна овдека беше пократена инициатива на група интелектуалци која бе против преговорите, а јас бе рекол разговорите во Нью Йорк и против референдумот. Тоа е апсолутно легитимно право нашите овој интелектуалци. Манифестот. Јас начинот го поддржувам тоа. Та манифестот, не ли? Заборавајте. Зборувате за манифестот. За манифестот, да, македонскиот манифест. Меѓутоа, не заборавајте дека Македонија од 91-та година до денес е соочена со еден бескомпромисен став, ултиматум, блокада и уцена финализирани, нели така, како политика во Букурешт 2008-та година. Да го смени своето име. Позицијата на Вашингтон е кристално јасна. Рикер тоа, како амбасада во Скопје, или го повторуваше. Сменете го името и ќе ви се отворат перспективите. Јас, како што реков, многу му благодарам и би го замолил да го смени тој став, ни да не поддржува. Значи, во ситуација, ако дојдеме, да немаме избор, да државата биде ставена пред свршен чин, велам од главните меѓународни фактори, Берлин е на иста линија, Париз е на иста линија, Лондон е близко до таа линија, Вашингтон е таа линија, да не зборуваме и други светски значајни овој фактори. Ако се најдеме во таква ситуација, да мораме да дадеме да или не, да одбиеме или да прифатиме некој предлог кој утре може да го наметнат, не заборавајте дека референдумот е последната наша алатка, последната наша можност да речеме фала ви. Разбирате, значи, нашиот народ никогаш нема да го свитка арбетот, никогаш нема да ја свитка кисмата и да го изгуби достоинството. Исто како што се случи во на 8 септември 2021 година, народот едногласно или скоро едногласно рече фала ви, не сакаме ни НАТО ни ЕУ по цена да го изгубиме своето достоинство, да го изгубиме својот идентитет
го сваќаат референдумот како таква можност, а беше многу важно и што пред некој време и оподлавната опозиција рече да, референдумот треба да го користиме како една наша, велам, последна можност, последна шанса да го спасиме, ма што денес го имаме. Бидејќи притисокот, обидите се жестоки, се огромни, а Македонија ставена сама, бидејќи поддршката што ја уживаме од неколку земји е не доволна за да може да не одбрани во основата. Кои држави ја подкрепуваат Македонија спрема вас? Кои се тие држави кои ја подкрепуваат колку толку Македонија спрема вас, бидејќи еве и ова да го кажам јавно, вие сте еден од ретките кои ја говорите, ја зборувате вистината дека Соединетите Американски држави фалшиво, така да кажам, ја призна Република Македонија заради територијалната распределба, нели во 2004 година, а не заради она нивниот реален или искрен однос спрема државата Македонија. Видите, точно тоа, мислам, една од етапите која е пресукна спрејска бездеги годносот на вашето према Македонија е точно 2004 година, кога неочекувано во предечерието на референдумот против новата административна поделба, со која е крајно непотребно, што како една наша невидена, неспоредлива стратегиска, историска грешка беше дозволено албанизирање на делови од Македонија и Скопје и со тоа и големна одржава да станат двојазични. Тие тогаш тачно покажа што и како сакат од Македонија. А не заборавајте се, постојано ја повторуваат својата политика дека веднаш по постигнувањето на договор со Грција, а ние со Грција никој не може да постигнеме договор, нели така, бидејќи основната политика на Грција, основното барање да нема македонци, разбирате, на Грција не пречиме на државата, и пречиме ние како народ, како луѓе со свој јазик, своја историја, традиција и така и така на така и така на така. Така тие ќе бидат први што ќе го приметат новото договорено име. Значи со други зборови, она што ни го призна по-обично и делумно името во 2004 година, само за билатералната комуникација и соработка, ќе падне во вода, ќе отиде во историјата, разбира се, а и ќе останат албанизираните делови. Во Игитара, во 62 дел вашето прашање, кои се тие држави што ја подржуваат, мислам дека објективно најголема поддршка и најважна поддршка уживаме од Турција. И некои други земји тука се појавува често пати, и Словенија, и Унгарија, и така натака, се појавува со дена подршка на Македонија. Меѓутоа, знаете, од другата страна се групирани најглавните светски фактори. Така да, тие што доминираат во светот, и знаете, имате друга тука интересна работа која да служи да биде спомната, а тоа е дека прв, ако не слажам, Митеран во разговор со Григоров на времето, спомна дека, видите, ова прашање не е правно, туку политичко. Тоа Вашингтон постојано го повторува, а знаете која е разликата меѓу политичко и друго прашање? Политичко прашање може да речува со сила. Значи, тие де факто си го земаат правото да нас ни наметат некој решение, односно да користат сила во решавањето на овој проблем, и тоа постојано се случува. Мене ми е познато, потврдете го дали е така или демантирајте ме. Ако Република Македонија побара да се даде името на гласање во Обединетите нации, дека мнозинството од членките на Обединетите нации ќе гласаат за Република Македонија, зошто Република Македонија не го поднеси тоа барање, односно гласање во Обединетите нации? Видите, тоа Игор Јанев го пласираше како една од можностите, и тоа е факт дека постои можност за да се преиспита целиот процес на пријав на Македонија во светската организација, кој беше нелегален. Знаете, при пријавот на Македонија беше грубо повредена и непочитувана повелбата на светската организација, а повелбата е уставот на ЕС. Значи, тамо во член 4 е кратко јасно кажано дека секоја земја да биде членка треба да исполни 4 услови. Македонија ги исполнуваше 4 услови.
нови, меѓутоа име да дадени уште два нови. И беше спорено името на државата и беше од неа барано да преговара, односно да разговара, пардон, за собственото име. Значи, тоа постои како еден прекршок, едно криминално дело, ако сакате, кое може да се преиспитува. Меѓутоа, така е само начелно. Во суштината е за што се работи. Во суштината е дека ние, во Македонија беше примерна во Медитерација на 8 април 1993 година. На 13 септември 1995 година беше подписана така наречената привремена спогодба. Со Грција. Привремената спогодба. Со Грција. Да, меѓу Македонија и Грција. Со таа привремена спогодба Македонија се обврза, разбирате, дека нема да го поставува прашањето на приемот во Уедините нации и со Бруцеги се обидува да најде договор за решавањето на разликата меѓу која се појави при приемот на Македонија околу името на државата. Тоа е така формулирано во резолуцијата 817 на Советот за безбедност на Уедините нации. Значи, ние се обврзавме дека тоа нема да го поставиме како прашање и се дека таа е привремената спогодба, ние де факто немаме услови да покренеме инициатива пред Меѓународниот суд за правдата во Хаг за оценување на легалноста на начинот на кој е примена Македонија во Уедините нации. Тоа е првиот дел од тој проблем. Значи, ние прво треба да откажеме привремената спогодба, откази рок е година дена и после тоа може да се погледат те други активности во врска со преиспитување на легалноста на приемот. Меѓутоа не забравајте, тоа не е ниту клучното. Целата таа постапка, целата таа повреда на Уставот на Уедините нации го направија кој? Америка, Англија и Франција, како трака го спостари членки на Советот за безбедност. Ако ние тоа што тие го направија пред релативно кус период од 20 години, го ставиме на дневен ред, го ставиме на тапет, со кого ќе се конфронтираме нив? Ние. Со сите нив. Разбирате. Не заборавајте дека тие истите држави, заедно со пред Америка, заедно со Брисел, разбирате, беа сериозно, оштро, жестоко против Македонија да оди на судот во Хаг за оценка на почитувањето са на Грција на привремената спогодба. Жестоко беа против тоа. И не само тоа. Кога судот донесе неочекувано брилјантна пресуда во корист на Македонија. 14-0, разбирате. Сите тие игнорират пресудата. Разбирате. А пресудата на Меѓународниот суд на правата во Хаг е обврзувачки на сите нејзини, за сите членки на Уедините нации. И покрај тоа, значи, тие не ја почитуваат. Да, со таквиот однос, де факто, и Вашингтон и Брисел се стават надвор од меѓународниот правен поредок. Само за да ја прислат Македонија на прекрстување. А знаете кои се надвор од меѓународниот правен поредок? Терористични организации. Значи, тие се спремни да го рискираат својот углед, својот престиж, само да успеат, само да дојдат до прекрстување на Македонија, до рушење, до ледите на македонскиот народ, со други збори да го се разобличи македонскиот народ. Значи, покренување на таква постапка. Значи, преки да се до сега што е направено. Тоа значи, почнеме да е нова стратегија, која ќе не истера да бриса простор, ќе бидеме соочени, спротивставени со главните мигрантски фактори. А помошта и поддршка на кој ќе давање, било Турција, било некои други земји, е без значење со оглед на тоа која е другата страна. И не заборавајте дека ние малку направивме со Русија, со Руската Федерација и со Кина и со така постојани членки на Советот за безбедност, за да добиеме некоја поголема, посериозна поддршка од нив во евентуално промена на нашата стратегија. Значи, господине Никовски, да завршиме со ова. Таму каде што плукнаја, во 1913 година не сакаат да лижат денес. Тие се истите... Точно така може се каже. Да, тогаш плукнаја тие, тогаш е поделија Македонија, македонскиот народ го поделија и сега тие нивни решенија кои трајат 100 години не сакаат сега да лижат каде што плукнаа, нели? Апсолутно така. Знаете, де факто во 91-та година
после распадот на Југославија е повторно отворено македонското национално прашање и повторно е ставено македонското прашање на маса. И тоа дека Македонија е како таква и македонците како такви не им прече, никој не им прече, никој не им прече како, како дел од федерацијата, а ние да не забораваме таа бе на маргините, на истата, благодарајќи на собствените капацитети, не благодарајќи на Белград. Значи, кога се појави македонците како посебен народ, како посебна држава, како посебен јазик, култура, историја и така натака, ти им попречија не само на Атинато, и на Вашингтон, некои други светски центри, и сега се оди на затворање на македонското национално прашање. Тоа што беше на древен 500 години и со Букурешкиот мир и со Версајскиот договор македонци, Македонија беше распавчена, сега се обидува да се заврши тој процес, да се затвори македонското прашање со разнебитување на македонскиот народ. Дали ќе успеат? Шанса нема, разбирате. Многу често и вчера Рикер го спомнува Косовското прашање, односно решението кое го постигна Дачич и Тачи пред некој месец во Брисел, со македонското прашање, да го речеме така. Тоа е апсолутно неспоредливо. Не тоа се заборава дека Србија беше победена во војна, бомбардира беше Белград или така, се за цел да се Косово да се создаде втора албанска држава на Балканот. Македонија, иако имаше мала војна, не беше поразена и Македонија не е таа подржавата страна во војна која може да прифати нешто неприфатливо. И нешто друго е клучно во тоа разведување. Косово беше одвоено прашање, Косово може се држи во дадените граници во кои се случуваше, разбирате. На англиски ми го разбирате на подобро, to keep in containment, разбирате. Значи, целиот процес околу разбивањето на Србија, независноста на Косово, беше може се држи во контейнмент, во дадените граници. Било каква криза, која било која неодговорен фактор во светот, почувајќи од Вашингтон и било кој, ќе се обиде да ја разбива Македонија. Нема шанса да успее затоа што тоа прашање одма се генерализира, се регионализира и своите аспирации ги покажат и Бугарија, и Грција, и Србија, а не само албанците. Разбирате. А за албанците, не го елобираме за албанците, пошироко за албанците стојат како сериозни и основни партнери американците. Значи, се што прави во регионот и што е направено последни 20 години со втора албанска држава, тоа е реалната американска политика во регионот. Партнерството е со албанците и затоа ги ние ги бројите проблеми и политиката која сега јавно е манифестира овој Ахмети за Северна или било како Македонија, тоа е се во режија на Вашингтон. Значи, било каков обид да се разбива Македонија, било надвор, било внатре, носи нова балканска војна, носи нов судир, кој не може да се контролира и тоа е најдобрата гаранција дека Македонија никој не може да загрози. Господине Никовски, потрошивме 30 минути, времето не измина. Ви благодариме на вашите стручни изјави, односно информации, мислења и анализи. Ми беше задоволство и срдечни поздрави за сите наши во Австралија. До слушање, до слушање.